Остварена е целта пред стартот на сезоната, Вардар освои двојна круна во Македонија. Ако треба во кратки црти да ја сублимираме оваа сезона, како би ја сублимирале? Па, оваа сезона е една турбулентна сезона со доста успона и падова, али као што си рекол, дошли смо до најбитнијег циља, а тоа е дупла круна. Било е тешко, стварно, честито би екипи Битола која се борела буквално за задње кола, значи ми смо морали да играмо задње кола да освоимо два бода да би били прваци, то смо и урадили. После оне победе у Битоли нисмо допустили било никакво изненадење, тако да честито би екипи, стручном штабу, управи клуба, газди, свима, ово е заеднички успех свих нас и радујем се томе што е дупла круна поново кући. Дали после оној кикс со вториот тим на Еврофарм Пелистер и после киксот овде со првата екипа, верувате сѐ уште дека можете да бидете шампиони во првенството? Па нормално се надевавме, пошто шампион е секогаш шампион. Тоа се знае, мислим, направивме та два кикса. Беа тешко да се исправат после, требаше да играме во Битола, два пати, еднаш беше икс, други пат тепавме, така да беше тешка сезона, ако кажем ти, со доста успона и падова, ама на крај дојдовме до наша целта. Дарко Џукиќ има договор со Вардар, останува и наредната сезона во Скопје. Можеме ли едно ниво погоре во Лига шампиони? Нормално, мислим дека може, дека ќе биде појака екипа и се надеваме сите дека ќе прескокнеме сега осмина финале, дека можеме да одеме на еден ниво повеќе, тоа е четвртфинале, ама кажем ти, не треба да почнеме прво нова сезона, сега иде одмор, така да прво на тоа мислиме, а после ќе мислиме на све остало. Нема зашто.